Градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски денеска го одбележа отварањето на првата плажа на езеро Младост. За овој проект беа обезбедени милион денари од позицијата за уредување градежно земјиште, меѓутоа вредностите се малку поголеми затоа што имаме и средства кои се донирани. Уредени се вкупно околу 5000 метри квадратни површина. Плажата е прилагодена, што е особено важно и ми е мило, за лица со попреченост. Овие патеки што ги гледате поплочени со бехатон плочки и оваа платформа тука и таа патека која води кон соблекувалните и кон туш кабините е специјално правена за лицата со попреченост, за да Карактеристично во создавањето на оваа плажа е дека учествуваа и затвореници од затворот во Велес. Важен факт е дека има обезбедено и вода за пиење за посетителите. Обезбедивме да има прво вода за пиење, што никогаш го немало покрај плажата. Имаме обезбедено вода за користење на тушовите, имаме кабини за соблекување, направивме скали, двокраки за да го совладаме денивелирањето на просторот, односно висинската разлика од паркингот до патеката на плажата. Обезбедивме и подвижни тоалети кои исто така се прилагодени и за лицата со попреченост. За најмладите успеавме да поставиме и реквизити во детското катче, големи количини песок и претходно тампон обезбедивме за да ја оспособиме плажата да има сепарирана песок, направени се и чадори за заштита од сонцето. Исто така направен е системот капка по капка со цел квалитетно одржување на овој простор, дополни градоначалникот Коцевски. Но добрите вести брзо се шират. Уште во раните утрински часови, објективот на нашата камера ги забележа и првите посетители на оваа плажа. Велешани не губат време и се разладуваат на овие високи температури во езерото Младост, кое што станува туристичка атракција не само за нашиот град, туку и надвор од него.